Сите 62 за, воздржани нема, против нема. Собранието го разреши Дејан Бошковски од позицијата член на регулаторна комисија. Предлогот дојде од владата, зашто спорно е како тој воопшто бил избран. Еден од условите кои треба да ги исполнува е најмалку една година да не бил на раководна функција во енергетска компанија, а Бошковски минатата година од директорското столче во Елем за неколку дена седна во регулаторната комисија. Поради истечен мандат, собранието ја разреши и Елена Маркова Велинова, а за нов член на регулаторна е избран Панче Орцев, актуелен пратеник на СДСМ. Со оглед дека постои формално правен недостаток во делот на исполнување на условите за негово именување, односно истиот не го исполнува условот од член 17 став 2 точка 3, владата на седница на 11 јули заклучи да му предложи на собранието Дејан Бошковски да го разреши од должност член на регулаторна комисија за енергетика. Назначувањето на Бошковски за член на регулаторна минатата година беше проследено со скандали. Службен весник објави дека тој ќе биде председател, пошто од владата објаснија дека станува збор за техничка грешка. Тогаш опозицијската СДСМ обвини дека случајот со Бошковски е уште еден пример за вдомување на партиски војници на ВМРО-ДПМНЕ во пресред на изборите. Дејан Бошковски е обвинет од СЈО дека ја злоупотребувал службената должност и како генерален директор на ЕЛЕМ со уште двајца други вработени го оштетиле буџетот на компанијата за 630.000 евра. Бошковски е сопруг на Билјана Бришковска, која во времето на ВМРО-ДПМНЕ беше заменик министер за правда. И таа е обвинета од специјалното јавно обвинителство, но за изборни нерегуларности. Двајцата сопружници од Литоска се без пасоши, како мерка на предпазливост за да не избегаат од државата.